Граѓаните побараа финансиската полиција денеска влезе во град Скопје за да провери колку и како се потрошени пари од градскиот буџет за новогодишното украсување, тврди за Телма директорот Горан Иванов. Во краток телефонски разговор вели дека инспекторите работат, ја собираат документацијата и подоцна ќе анализираат, а со неа ќе поднесат соодветно обвинение. Имајќи предвид дека сите действија преземени во предистражната постапка согласно член 289 од Законот за кривична постапка се сметаат за тајна. За добиените пријави и сознанија на евентуално сторени инкриминирани действија од страна на одговорни лица, Управата за финансиска полиција ќе достави соодветен писмен поднесок до надлежниот јавен обвинител. Телма побара одговори од градот, но досега без конкретен одговор. Пред три дена, преку официјалниот Facebook профил на градоначалничката Данила Арсовска, пишува дека украсувањето на градскиот плоштад, главните сообраќајници и новогодишниот базар се финансирани преку јавен повик и објавен согласно актите и прописите, а украсувањето ќе чини 30.000 евра. Разликата сепак помеѓу овогодинешното организирање на украсувањето на градот и предходните години е што сега имаме за 10 пати помали трошоци од она што било трошено изминатите две децении. Разликата е и во тоа што оваа година парите за оваа намена не ги добила истата фирма што ги добивала досега. Фирма близка до Шилегов, која од бројни тендери испумпувала пари од градската каса. За ова веќе се подготвени соодветни пријави. Наместо сериозен одговор, Арсовска со ироничен статус дека ги исчекува резултатите од истрагата на Елката. По реакциите во јавноста преку социјалните мрежи се огласи и поранешниот градоначалник Петар Шилегов, кој побара оставка од градоначалничката Арсовска и предложи напролет да се одржат и избори за Скопје. Пред 4 дена партијата ЛДП покрена иницијатива за собирање подписи со цел преку референдум да ја сменат градоначалничката Данила Арсовска. Потребни им се околу 46.000 подписи од граѓани, односно 10% од вкупниот број на гласачи во град Скопје, а идејата им е референдумот да се одржи заедно со изборите во мај идната година. Начинот на собирање ќе го утврдува партискиот централен одбор и се очекува да биде соопштен вечерва. Освен референдум, ЛДП ќе иницираат и промена на Законот за локална самоуправа, кој од 1996 година нудел можност за отповикување на градоначалник. По измените од 2002 година, градоначалник може да биде сменет само ако е фатен во вршење на кривично дело. За Арсовска, ова е крајно несериозна иницијатива.